Денеска е 29 јуни, четврток, ова е терминот за вестите на телевизија Свет со настаните, почнуваме по рекламите. Нео ТВ е нов концепт на интерактивна телевизија, која ви нуди гледање на омилените канали од било кој уред, телевизор, таблет, смартфон или лаптоп. Уживајте во изборот на ТВ канали, распоредени во категории, и во менито, кое ви овозможува лесно да дојдете до саканиот канал. За да биде уште поедноставно, направете си своја листа на омилени ТВ канали и имајте комплетна контрола на содржините што ги гледате. Со ТВ водичот имате комплетен преглед на програмската шема на каналите. Со нас е тешко да ја пропуштите омилената содржина. Лесно може да закажете снимање или едноставно. Уредот да ве подсети дека следува програмата што ја сакате. Закажувањето и прегледот на снимената содржина ви се достапни на сите паметни уреди. Дури и да ја пропуштите омилената содржина, за вас ги чуваме сите програми од последните 3 дена. Нео ТВ, неограничена забава. Еден од најголемите проблеми со кои се соочува општина Свети Николе е прочистителната станица за отпадни води. Покрај санирањето на главниот колектор се работи и на реконструкција на прочистителната станица во која се вливаат отпадните води од двата главни колектори. Општина Свети Николе со прекугранична соработка со општините Перла и Термопилис од Грција аплицираше за проект за реконструкција на прочистителната станица. Овој проект е во висина од 10 милиони денари. Еден од најакутните проблеми. Значи, кој велам најакутен, ова е проблемот со отпадните води. Ова не е проблем што е мачи само Општина Свети Николе. Значи, да се разбереме. Меѓутоа, тоа не значи дека ние не треба да работиме на проблематиката. Јас денеска ве повикав овде на локацијата на станицата за отпадни води од причина да соопшта на јавноста одредени информации. Значи, покрај тоа што работиме на опромувањето на главниот колектор за да биде комплетно поврзана линијата, значи, джабе ви прочистителна станица кога немате опремено целокупниот колектор. Ние како општина, јас како градоначалник, интензивно во изминатиот период соработувавме со неколку општини од Република Македонија. Пред се општина Велес и општина Прилеп, меѓутоа соработувавме и со општина Перла и општина Термопилис од соседна Грција, каде што во еден голем проект за прекогранична соработка секој аплицираше во насока на тоа што му е него најприоритетно. Јас како градоначалник во анкетните листи наведов дека отпадните води се најприоритетни и ја наведов причината и разлогот зошто. Затоа што нашата условно речена река се влева во Брегалница, Брегалница во Вардар, сето тоа оди во соседна Република Грција и беше прифатен проектот. Се работи за проект за комплетна реконструкција на прочистителната станица за отпадни води. Тоа е чист грант, значи, кој што го делуваат во висина околу 10 милиони денари, кој што мислам дека ќе започне со договорот, треба да се потпише најкасно, значи до бидејќи фаќаат годишните одмори некаде до септември. Меѓутоа, ние можем слободно граѓаните и сите они заинтересирани да се да влезат во веб страната на Европската унија и на фондовите кои се дават и ќе прочитаат дека општина Свети Николе преку својата веб страна апликацијата е прифатена, усвоена. Ние направивме една работна средба во ЕУ центарот во Солун, каде што имаше евалуација на проектот, одредени ставки беа симнати, одредени ставки беа одобрени, меѓутоа се вкупната конструкција за реконструкција на оваа прочистителна станица е одобрена. Со тоа што, значи, можам слободно да кажам, двата главни колектора кои се влеваат овде, водите ќе се прочистуваат и ќе имаме
чиста вода на Лут. Дополнителен проблем се индустријата. Меѓутоа, интензивно разговараме со индустријата и имаме идејно решение. Доколку ова се реши овде, а овде ќе се реши, тогаш ќе пристапиме кон втората фаза. Се уште рано да зборуваме за таа втора фаза. Најважно ни се отпадните води од градот да бидат прочистени на еден современ начин, како што доликува тоа, и ова ќе направиме една комплетна реконструкција на прочистувалната станица. Тоа е едно од најголемите проблеми, каде што отпадните води, кога ќе влегуваат во колекторот и ќе се сливаат во прочистителната станица, веќе тие нема надолу покрај реката да се сливаат отпадните води, туку со преработка, со пуштање на употреба прочистителната станица, надолу веќе ќе има бистра вода, каде што веќе нема да има оние непријатни миризби, каде што може да дојде и до појавување на болести, тој проблем веќе ќе биде надминат. Владена делегација, предводена од вице-премиерот задолжен за европски прашања Бојар Османи, денеска ќе престои во еднодневна посета на Брисел. Во составот на владената делегација се и министерот за правда Билен Салии и министерот за информатичко општество и администрација Дамјан Манчевски. Во рамки на посетата, вице-премиерот Османи заедно со директорката за Западен Балкан во директоратот за соседство и преговори за проширување на Европската комисија Геновева Руис Калавера ќе копредседаваат со 14-тиот состанок на Комитетот за стабилизација и асоциација. Состанокот представува важна компонента на евроинтегративниот процес на Република Македонија, каде ќе се дискутира за новиот европски импулс, акциониот план за спроведување на итните реформски приоритети, отворените политички прашања и се она на што Владата веќе се обврза да го адресира при бројните средби со представниците на Европската Унија, велат од секретаријатот за европски прашања. Владината делегација ќе оствари средба и со генералниот директор на генералниот директорат за проширување и соседска политика Кристијан Даниелсон, од кого ќе биде побарано согласно успешноста при имплементација на преземаните обврски, поддршка која би водела кон конкретни чекори од страна на Европската Унија. Овоштарите кои ги продале праските почнувајќи од 12-ти заклучно до 30 јуни имаат право на дополнителна субвенција од 6 денари за килограм. Услов е праските да се предадени во преработувачка индустрија по цена од 5 денари за килограм, а земјоделците и предходно да се корисници на субвенција за одржување на насади со ова овошје. Според првичните проценки на овие пари чекаат скоро 500 производители, а се очекува дека ќе бидат откупени најмногу до 400 тони праски кои едва и би достигнале до 5 денари за килограм. Оваа мерка следува по анализата на производството и увидот на терен на настанатите штети од измрзнувањето и недостигот на вода за наводнување. Дополнителните субвенции ќе резултираат на многу слабиот квалитет на родот на праските поради лошите временски услови и немањето пазар за нивна продажба. Почна исплатата на субвенциите на тутунарите, вкупно 25 милиони евра ќе легнат на сметките на производителите. За само 1,5 ден тутунопроизводителите ќе може да ги добијат средствата без било какви селективни процедури, постапки и калкулации, нагласи ресорниот министер Николовски на пресконференцијата во владата. Од ресорното министерство посочуваат дека изминатиот период биле отстранети сите пречки околу исплатата. Се очекува исплатата да заврши до денеска. Согласно Законот за безбедност на сообраќајот на патиштата, односно одредбите од законот кои се однесуваат на начинот и постапката за издавање на меѓународна возачка дозвола, што почнуваат да се применуваат од утре, Министерството за внатрешни работи ги информира граѓаните дека врз основа на член 315, став 1 и 6 од посочениот закон, на секој возач кој поседува возачка дозвола, на негово барање му се издава и меѓународна возачка дозвола. На возачот пак на кој му е изречена прекршочна санкција забрана за управување со моторно возило за одреден период, не може да му биде издадена меѓународна возачка дозвола додека му трае изречената забрана. Исто така, согласно правилникот објавен во Службен весник на Република Македонија во прилог кон барањето за издавање на меѓународна возачка дозвола, се приложува и потврда издадена од Министерството за внатрешни работи и секторот за внатрешни работи оддел за управни работи дека против возачот не е изречена прекршочна санкција, односно забрана за управување на моторно возило. Потврдата се издава веднаш по поднесеното барање.
Овде го завршуваме информативниот блок. Останете со нас, во продолжение следуваат вестите од спортот. А еве што имаме од спортот за денеска. Кузнецово обелодени 2-годишен договор со Вардар, се растура шампионскиот тим на Црвена Звезда. Крис Пол од Лос Анджелес Клипер се сели во Хјустон. Руската репрезентативка Полин Кузнецова објави дека наредните две сезони ќе го носи дресот на Вардар, иако од македонскиот шампион се уште нема официјална потврда за новото засилување. Кузнецова во изјавата потврди дека кариерата ќе ја проложи во Вардар. Полина Кузнецова игра на позицијата лево крило, која во Вардар стана дефицитарна по заменувањето на Камила Херем и Тамара Мавсар на крајот од сезоната. На оваа позиција Вардар неодамна ја ангажира и македонската репрезентативка Јована Саздовска. Црвена Звезда импресивно минатата сезона стигна до титулите во АБА Лигата и во Српското првенство. Само една победа им недостигаше на Црвено-белите да се пласираат во четвртфиналето од Евролигата, но финансиските проблеми придонесоа овој тим да почне да се растура. Имено во текот на вчерашниот ден таборот на Црвена Звезда го напуштија двајца одлични кошаркари, капитенот Лука Митровик и американскиот бек Чарлс Дженкинс. Митровик својата кариера ја продолжува во германскиот шампион Бамберг, со кого во следната сезона повторно ќе биде дел од Евролигата. Лос Анджелес Клиперс постигнаа договор со Хјустон за размена на својот бек Крис Пол. Пол се согласил една година порано да го прекине договорот вреден 24,2 милиони долари и да има возможност на Клиперси да постигнат договор со Хјустон. Во склоп на договорот во замена за Крис Пол од Хјустон во Лос Анджелес се силат тројца играчи Патрик Беверли, Лу Вилијамс и Сем Декер, а Клиперс си го добија и правото на избор на првиот пик на драфтот во 2018 година. За крај проследете ја временската прогноза. Поради изразено југозападно воздушно струење и прилив на многу топла воздушна маса во наредните денови ќе биде уште потопло со надпросечни температури на воздухот. Од утре до сабота долж по Вардаријето максималната температура ќе надмине 40 степени. Утре ќе дува засилен југозападен ветер. Во недела поради брз продорна влажна и посвежа воздушна маса од север ќе има врнежи од дожд и појава на грмежи и со засилен северен ветер ќе започне значително опаѓање на температурите. Во недела позначителен пат на температурата ќе има во западните и северните делови, а во понеделник на секаде ќе биде посвежо, а максималната температура ќе биде во интервал од 23 до 31 степен. Потоа температурите ќе бидат во постепен пораст. Со информациите за времето го завршуваме денешното издание на вестите. Јас ви благодарам за вниманието. Со нови информации веќе утре во истиот термин. Останете понатаму со програмата на телевизија Свет. Пријатно!